Во пресрет на престојната седница на Советот на Општина Кочани, закажана за четврток, денеска се одржаа комисиски расправи по материјалите кои ќе бидат разгледани на седницата на Советот. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата расправаше по 12 точки од дневниот ред, кои најмногу се однесуваа на донесување одлуки за регионален план за управување на отпад во источниот плански регион, проекција за користење на водата за пиење во сезоната пролет-лето 2015 година од системот за водоснабдување, предлог одлука за ослободување од комунална такса за јавно осветлување на населените места во кои нема организирано јавно осветлување, како и по информацијата за состојбата со дивите депонии во градот и населените места со предлог мерки за разрешување на истите. На оваа комисиска расправа беа донесени и повеќе предлог одлуки за донесување на урбанистичко-планска документација за промена на трасата за сообраќајна инфраструктура за катастарско подрачје Кочани. Комисијата за еднакви можности на жените и мажите расправаше по единствената точка од дневниот ред деловник за дополнување на деловникот на Советот на Обштината. По истата точка расправаше и Комисијата за статут и прописи. Комисијата за култура, образование и спорт и права на децата расправаше по информацијата за работата на Националната установа Центар за култура Бени Мугри Кочани за минатата година и програмата за работа во оваа година. Потоа по извештајот за работењето на јавната општинска установа Библиотека Искра Кочани за минатата година и програма за работа за оваа година. Се расправаше и по информацијата во врска со одржувањето на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани 2015 година, за што уводно излагање даде Благој Пенов, извршен директор на ДАФ. Членовите на Комисијата за култура расправаа и по извештајот за реализација на програмата за спорт на Обштината Кочани за 2014 година и по предлог одлуката за изменување на одлуката за определување имиње на улици во градот Кочани. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој расправаше по годишниот извештај за работа на Центарот за развој на Источниот Плански регион и за извештајот за спроведување на програмата за развој на Источниот Плански регион во минатата година и извештајот за извршување на буџетот на Обштината Кочани за првиот квартал од 2015 година. Комисијата за земјоделие расправаше по информацијата за заштита на шумите од пожари и бесправна сеча на подрачјето на Обштина Кочани, по информацијата за начинот на користењето на државното земјиште на подрачјето на Обштината. На денешната седница на Комисијата за земјоделие, информацијата за подготовителните активности за наводнителната сезона 2015 година не беше усвоена. За неа, советникот Костадин Галачев истакна. Предлагам да не разбегуваме. Од причинска информацијата е само три реченици. И друго, не е опфатна, плюс тој известител го нема тука. Иако денеска беа планирани комисиски расправи на Комисијата за сообраќај, јавна безбедност и противпожарна заштита и на Комисијата за мандатни прашања, избори и именувања, овие две комисии не ги одржаа своите закажани седници поради немање на кворум. Според деловникот за работа, двете комисии нема повторно да заседаваат, туку за точките од дневниот ред ќе се расправа директно на седницата на Советот на Обштината Кочани закажана за во